Една студена ноќ беше доволна целосно да ги уништи овоштарниците во селото Лакавица. Земјоделците велат штетите се 100%, а од родот што им носел дополнителна заработка, годинава нема да остане ништо. Мразот ги изгорел јаболката, сливите, крушите, праските, кајсиите, а начин за да се спасат насадите немало ниту процент. Пред задушница тие тврдат оти цреша нема ниту зрно да има. Годинава ја оценуваат како тешка и слаба. Заработувачко очекуваат од летните производи. Многу имаме штета посебно на овошјето, многу штета, ни едно од овошје нема ништо кај нас. Значи тотално 100% уништено. Имаме од се имаме ние дрвца, речеме од јаболка, слива, круша, вишна, јапонска, сите овошје имаме, праски, маски, кајсија имаме, ама ништо нема. 100%, ни едно нема. Цреша ни една. Ни значи не тоа фанат за една ноќ и толку отиде. После тоа беше на сабат, се сеќавам дека беше, мислам дека беше после мај тај ден. Според нив мразот ја погодил само котлината околу Лакавица, додека по високите села поминале без штети. Љуботен, Селце, Пухчи и Лесковица останале поштедени бидејќи студениот бран се задржал покрај реката. Не. Тоа никој не може да обожи, не сме ни увале и така. Не сме имали. На временски, што? Дека државата може да обштети цела Македонија, тоа не. А повисокото стоеше само котлината Лакавица, па на иначе горе Љуботин, Селце, Пупче, Лесковица има. Има. Делчево, Берова, Собрано целото. Слична е и сликата во Пијанечко-Малешевскиот регион, каде мајскиот мраз целосно ги уништи сливите и крушите. Култури од кои досега живееја многобројните семејства. Тамошните земјоделци најавуваат дека ќе бараат помош од државата. Штипските земјоделци пак велат дека штетата ја сметаат за природна непогода и не очекуваат обештетување. Оценуваат дека ова е една од најтешките години за овоштарството во регионот.